Zotri Danovski, kur jemi këtu atë tek Zotri Peshevski, ato që i përmendi tani, mendoni që mund t'ja del një familje me një rrok minimale, vetëm për ta përmbushur shportën e konsumatore, duke marrë parasysh se vërejtjet kanë qenë edhe nga ju, që një familje me 4 antarësh, ndoshta me mëzise ja del për t'ja dalur muaj. Sindikalna të minimalna kushtë që është përshmetu dhe sësëma momental në iznisu e natë 51.000 dinar. Pa. Minimalna të platë e 20.175 dinar. Dhe që tri minimalni platë dhe një dadat, një pak një më dhe mëgjeme, su e në prabotën vëzë mistëtu, dhe izdrëgjime edhe në mesec. Absolutno ne vëzmožno, so va inflacija, kako što kaže predsatelj Pešetski, so vije pokačeni ceni, so vije naši primjenje što gimame vo naša država, evo ti kažem, pogotovo možem slobodno vo javni sektor, Вопшто, ниту едно семејство не може да издржи и да врзе крај со крај. Имајте ги во предмет режиските, во предмет режиските трошоци, кредитите што сите ги имаме во банките, да купиме основни производи за живот и во маркетите и на пазарите и дома да однесеме нешто што можеме да се прехраниме. Она што го кажа кој председател Пешевски, штедење не доаѓа во обзир. Културен живот не доаѓа во обзир. Хигиена, здравство не доаѓа во обзир. Со овие плати, моментално, ние што ги имаме во јавниот сектор се на... и во некој дел во приватниот сектор. Имаме ние, цело време не вика образувајте се, образованието ќе ти донесе поголеми плати. Изгледа ќе ни донесе поголеми плати во Германија, Швецарија, Италија и скандинавските земји. Во нашата држава нема да ни донесе поголеми плати. Можам да кажам еден типичен пример што го доживеав сега пред неколку денови. Имав гости од Словенија кои ги носат во Охрид. На патот до Охрид поминувате низ неколку населени места помали за да дојдете до Охрид. Убави куќи, спуштени ролетни. Првото прашање што ми поставија зошто никој не живее тука. Од каде вакви куќи, а никој не живее, бидејќи сите семејства се иселени живеат во Германија, Швајцарија, во Италија и во Скандинавија. Бидејќи да, луѓето се ги направиле куќите, ама не живеат тука, бидејќи со тие плати такви куќи ние не можеме да направиме. Да. Убаво каже председател Пешевски, ниту стан не можеме да се дозволиме. За жал се доведовме до таква ситуација да сите млади вработени ги изгубиме, остануваат оние млади дечки во IT секторот и тие веќе работат тука, а меѓутоа работат и фриленс, да си работат и нешто на страна. Многу ми убаво, Ковлегов, тука цела екипа сте млади луѓе. Убаво е да се види, искрено прво прашање што си го поставив сам на себе, до кога ќе останете вие овде. За жал, се доведовме до таква ситуација. Се надевам дека, гледам дека сте супер, дека имате, се надевам дека имате добри плати, меѓутоа дека некои работодавачи треба да се свестат. А се свестуваат касно. Друст, ние се доведовме до ситуација до работодавачите им даваат награда на работниците ако доведат нов работник во фирмата. Па каде живееме? И сега ние викаме, ќе воведеме ќе увеземе 5 до 6 илјади работници од странство да не ги градат нашите патишта, а каже многу добро Иван. Нашите вработени не ги па цениме, не ги цениме, указав, ама ги цени да. Германија, ги цени Швајцарија, ги цени Италија, ги цени Хрватска. Еден лош збор за македонски работник до сега немаме добиено странство.